Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште една сезона на нашата и ваша интернет М телевизија со вашиот водител Томислав Јовановски и новата проект програма наречена 00748. Гледачи, добре дојдовте, издание на Геополитичка призма. Како што најавивме во кратката блиц емисија претходниот четврток, значи на барање на гледачите малце наведуваме некои новитети, а тоа подразбира покрај колумните кои што идат, покрај два четвртоци, значи две емисии во месецот се геополитички анализи на 00748, едно гостување до две во Македонија, исто така и едно гостување до две во регионот, значи во 6 недели може тоа да се изведат. Така, например, овој четврток имаме тема од Македонија. Сега некој ќе каже, па како е тоа поврзано, пошто емисиите ни се 00748, која е годината, поврзано со годината кога Ротшилди владеат со светот, кога 15 почнуваат да владеат со светот, знаеме дека 15 на фамилии владеат заедно со Ротшилди, над нив се Палавичини и над Палавичини оставаме на вашиот разум да тоа го издегустира, но 00748 и геополитичка призма се бават со теми поврзани со тоа колку Македонија е дел како играч на она што се нарекува геополитички поредок, колку Македонија е под афект на одредени случувања. Сега најново Трамп 45-тиот сега повторно на власт, значи 47-ми председател на Соединените американски држави, колку тоа има влијание на она што се случува врз нас како Македонија, колку ние можеме да бидеме стабилност, да нудиме стабилност, да бидеме некој играч играч во овој геополитички поредок. Значи некои велат, па добро, влеговме во НАТО и тоа е тоа, предонесуваме за мирот и стабилноста на европскиот континент. НАТО знаеме дека е одбранбен сојуз, тоа е под знак прашалне колку е одбранбен сојуз, но Македонија има многу начини да покаже дали е геополитички играч. За да покаже дека е геополитички играч, треба да се извршиме домашната задача. И па домашната задача кога се вели одржување на поредокот натре, а тоа е очувување на некои фундаменти на државата. Економско-социјалниот моментум или столбот наречен безбедносен апарат, столбот наречен функционирање на институциите на системот и столбот наречен, значи тука се мисли на извршната, законодавната власт, судската власт и значи тие се институциите на системот и столбот научно образовниот. Кога сме кај оној колку институциите на системот функционираат, или не функционираат, или колку функционираат, а каде не функционираат, во таа насока денес како поканив како наш гостин инспекторот работен во општина Кисела Вода, господин Антонио Таневски, се извинувам, кој што ќе ни ја образложи својот делокруг на работа, односно со сите оние предизвици како комунален инспектор, почитувањето на законот, пречките, обструкциите или непочитувањето од страна на граѓаните и како сето тоа функционира. Добре дојде. Добре ве најдов. Благодарам за поканата. Многу убаво се чувствувам. На сите гледачи на оваа телевизија и посакувам се најдобро. Многу здравје, среќа во 2025 година и успех да имат на секое поле. Посебно повторно ќе ви кажам, мило ме што сум повторно гостин во оваа емисија и ви стојам на располагање за сите ваши прашања, забелешки, сугестии и така. Ајде да почнем. Само да напоменам дека работам во општина Кисела Вода, меѓутоа не исполнувам и во општина Ѓорче Петров и таму дел од мојата работа се одвива, пошто тоа се вика меѓуопштинска соработка. Они таму имаат малку други кадровски работи, други проблеми и се буквално им искачаме у сусрет да им помогнеме во секојдневните активности кои што се обврска на комуналниот инспектор. Значи тоа говори за добро меѓуопштинска соработка помеѓу
локалните власти на општина Кисела вода и Така на е. општина Ѓорче Петров. Така и треба да се помага му секој сегмент од животот. А посебно во инспекцијскиот дел кај што стварно не треба многу работа, многу следење, многу внимателност и така. Кога сме кај таа дефиниција многу работа. Последно прашање, колку наоѓате на поддршка од градоначалниците на двете општини во она што нарекува спроведување на вашите надлежности, делокруг на работа? Па рашение сосема на место. Особено што јас лично мислам дека кандидатот, односно градоначалникот на Кисела вода би бил одличен кандидат за како кандидат за градоначалник на Скопје. Сметам дека одлична работа направи со Кисела вода и сметам дека тоа би било одлично решение, но има време уште до Добро, во однос на општина Кисела многу работи се направија, се тие дејности што ги изведе градоначалникот наидоа на позитивно влијание кај граѓаните, се направија некои инфраструктурни објекти, некои работи што до сега никој не ги направи, те успеа човекот. Само Кисела вода беше запуштена, Има некои подобрување, се гледа. Па ние впрочем и таму живееме. Така е, таму сме жители, знаеме какво било, каква е сега. Има уште многу да се работи. Добро, тој жив процес, динамичен процес. Градоначалникот доста работи направи, доста умуил план, а за неговите амбиции за градоначалник на град Скопје тука немаш ништо да кажам, мислам. Така, колку имате поддршка од институциите на... Значи, мене ми е пети градоначалник ми е ова, и тој Ѓорче го рачунам шести. Значи, ние имаме девиза инспекторите, не е битно кој е градоначалник, битно е каков е законот. Градоначалник може да се смени, а законот ако не се смени 10 години, ние работиме по закон. Нормално мала држава сме, секој со секој се знае. Ургенци постоеле и ќе постојат, меѓутоа што викаат инспекторите за нас, законот е Библија. И битно во тоа спроведување на законот имате поддршка од градоначалниците. Па поддршка имаме, меѓутоа, меѓутоа видите, значи пак ви реков, секој со секој се знае, дали постојат и таму и други вработени секретари, шеф на кабинети, да ги не тие интерни работи се и нормално меѓутоа они сите мене ме знаат, кај мене законот е пред се. И никогаш не тргам од некоја девиза, некој намерно да каднам тенденциозно, јас секогаш дам прво помена. Со исклучок, значи, доколку постои некој прекршок кај што е нарушено јавниот интерес на луѓето, опасност постои по здравието на граѓаните, тука нема помена, значи се директна казна. Имав и некој случај кога ми се врши некој притисок да се повлечат некои работи, меѓутоа инспектор, не инспектор, ако веќе е почнал постапка, а ја повлече. Можеш да толерираш, да балансираш, да видиш ако имаш во рамки на законот. Да, меѓутоа почнеш ли постапка да работиш, кој сака нека интервенира, јас терам до крај. Значи, градоначалник, премиер, председател на држава, ако јас почнам постапка веќе, сум го задолжил премиерот, почнам да го работам, одам по закон. Така. Сега, спомена се дека постои таа казнена политика, но што е со политика на опомена, на совет, давност, да им се укаже на граѓаните дека треба да се почитуваат законите, да не се одма на најрадикалната. Постои опомена која е поврзана со едукација, значи. Тука сме вклучени ние, колегите од други сектори, местни самоуправни, преку секојдневни средби со граѓаните, преку некои трибини, работилни што ги организира општината, кај што се присутни голем дел од граѓаните, им се окажува. Јас сум таму присутен, им се окажува на кои последиците штетни што треба да ги прават, што не треба да ги прават, што треба да прават, доколку имаат, да кажеме, некој гадежен материјал, не знам, кабас материјал, некои загадувачки материи, да не ги фрлат кај што треба, дека постојат служби кои што тие ќе ги подигнат, ќе ги однесат на некое место. Тоа е дебитна опомена. Значи, врз база на едукативни процеси, таа опомена тука ние ја користиме, меѓутоа на терен ако видиш дека некој фрла, загадува, тука нема помена. Од анкетата што направивме на терен помеѓу граѓаните на општина Кисела вода, но и на општина на градот Скопје како општина, произлезе дека нели имаме вака што одработите. Имаме ситуација дека граѓаните на Кисела вода се задоволни од тоа како функционираат неколкуте комунални служби, или таму за урбанизам, за като комунални работи, екологија, екологија, значи задоволни се од односот на тие служби и од фидбекот што добро, така. врз основа на некои барања. И треба да се добри тие работа за граѓаните. Што не може да се каже од односот на град Скопје. Ингеренциите на градот Скопје во однос на ингеренциите на општините се јасни.
по законот за локална самоуправа. Вие имате комуникација, соработка со град Скопје? Јас кажувам искрено, Градот Скопје се гуши значи, во смет, во ѓубре, да не збориме за хаосот во сообраќајот. Вака сега, значи, кога Јавниот превоз? Така, многу е наместо прашање, значи кога се работи за ѓубрето, комуналната значи вака да дефинираме. Јавните предпријатија, комунална хигиена, водовод, улици и патишта, тие се под град Скопје. За тоа што не го собира ѓубрето редовно, јас лично им изреков глоба. Меѓутоа таа глоба не беше пишана одма, гледав, пратев ситуација, добивав изјави од граѓани, добивав мејлови, добивав сознание од граѓани дека не се собира ѓубрето. Овој го зборам период 23-та година, не 24-та година. Така, 23-24-та. Стварно со недели не беше собрано, јас разговарав со некои луѓе таму. Камионите биле на сервиси, ваму, таму, немаме служба, одмори се, тоа викам не ме интересира. Посебно во летен период ѓубрето мора да се собира редовно. Постои опасност од зарази, од болести. Неколку пати видов како им тече ицедок од камионите на улица. Им дав опомена, а за тоа што не го собира ѓубрето, морав да им изречем една глоба и тука не идовте на поддршка и од градоначалникот. Така. Јас Зашто градоначалниците на општините, не само на општина Кисело, туку и на другите скопски општини, изразија сериозен револт од непостапувањето на градските предпријатија. Има закон за и од градската администрација. Законот за комунални дејности е јасен и дециден. Сите јавни предпријатија се должни да ја вршат работата во интерес на граѓаните. Значи, сите јавни предпријатија, доколку не ја вршат работата или доколку има осцилации во нивната работа, не ја вршат на начин како што е законски, се законски обврзани, постојат законски, нели, прекршени мерки. Тоа што Скопје е сепак метропола. А јас, мојата соработка со комунална инспекција на град Скопје е окей. Колегите ги знам повеќе од 15 години. Некогаш јас кога сум имал, да кажеме, некои улици во кисела вода ги покрива град Скопје, пример. Јасно. И некогаш ние сме помалци инспектори сме и некогаш буквално им се обраќам на колегите да им помогнат со редари, со инспектори и не можам да се пожелам. Често ми излегуват во тоа е булеварот Борис Рајковски, Христо Татарчев, односно Сава Коачевиќ поново Христо Татарчев, тоа се едни поголемите улици. Огњан Прица, тоа се народни херои, тоа се поголемите улици. И знаеме дека имавме во изминатите 2-3 години, мислам во времето на градоначалникот Шилегов беше тоа, така да правевме дежурни служби со град Скопје, одевме, дежуравме, гледавме каде има диви депонии, каде се пали навечер. Баш ми е криво што тоа беше добра иницијатива. Тоа беше добра иницијатива, значи сите општински инспектори дежураа со градските инспектори. Пошто градските инспектори се повеќе и двајца беа со мене, двајца беа, не знам, со Гази Баба, со Кисело. Таа беше убава акција и буквално имаше одзив кај граѓаните и доста луѓе санкциониравме ние, што буквално ги фаќавме во сабота, недела како палат, како горат, како фрлат граѓен шут. И би сакал таа, апел до сите градоначалници на град Скопје и на општините, тоа беше меѓуопштинска соработка меѓу град Скопје и општините, тоа да се повторно да се возобнови. Верувате има успех, да. Господин Антонио, тоа нема да го заборавам никогаш. Танески. Од аспект на граѓаните, така, не ми е битно од која политичка провинција е градоначалникот. Јас дури лично сметам дека ова што се случува со метрополата, а знаеме колку туристи поминуваат, странски бизнисмени кои доаѓаат тука да инвестираат. Јас буквално се срамам од ова што го гледам како Скопје се гуши, мојот роден град, твојот роден град, се гуши во смет, ѓубре, нечистотија, во еден хаос и за тоа одговорноста ќе се наплати на октомвриските избори, но одговорноста лежи во избраната градоначалничка. По мене, одговорно тврдам, полош градоначалник Македонија, било која општина да земеме, од истокот, западот, југот или северот на Македонија, полош градоначалник, било кој град во Македонија од независноста, па и во период на СФР, кога се избирале тие локални администрации кои што ги раководеле во тоа време, во таа територијална поделба, немало. Значи, оваа градоначалничка едноставно е изгубена во космосот. Видете сега... Јас имам таа слобода да кажам како граѓанин. Мене ми смета овој хаос.
што се уништува јавното сообраќајно предпријатие. Овој хаос со сметот, со ѓубрето, со комуналниот отпад, со Скопје никогаш олку и секогаш имало проблеми. И канализација не е баш розова ситуација. Секогаш имало проблеми, голем град, големи предизвици, но волку проблеми никогаш не било во Скопје. Видите, да, мислам, жената веќе и заврши мандатот. Не можам да кажам за нејзината работа, јас се фокусирам он дел што Кисела води, он дел што Ѓорче Петров, а за нејзината работа. Не, ја го пренесувам ставот на граѓаните. За нејзината работа најдобро ќе каже народот во октомври. И ќе си каже. Можам да кажам, да, за теја, да. Да, има некој многу е жалосно кога се меша политика, кога има политичка инфлуенција во тие комунални работи, што не треба воопшто ни да се разговара за политика, се знае што е комунална дејност, собирање на ѓубре, водот, канализација, гасоводни централи, јавно сообраќајно предпријатие. Комуналната дејност треба да биде имуна на политика. Дури ја би ставал директори што стварно од тоа предпријатие да бидат вработени, што го знаат како дише предпријатието. Проблематиката. Доаѓа некој од сосема од третокласна некоја институција и станува директор на некој јавно предпријатие, значи не го знае како диши. И проблематиката на тоа предпријатие не почива политички влијание. Јас сум за тоа апел до сите градоначалници кога ќе ставаат директори, кога ќе ставаат менаџерски тим да биде од редот на вработените, кои што знаат како тоа предпријатие диши, како функционира. Го знаат пулсот и на граѓаните, го знаат пулсот и на вработените. Само така може да има успех. И јавно предпријатие, а тоа се рефлектира и на успехот на терен. Така. Да, тоа е тоа. Да прашам, во делот на кисела вода. Така? Каква е состојбата сега? Од аспект колку вие како инспектор се задоволни? Јас сум презадоволен. Не може ниту една наслаба нема да кажеме да нема дива депонија. Постои ли ќе постојат диви депонии, меѓутоа јас сум среќен што тој број е многу намален. Можам да ги набрам само на прсти нешто. Во кисела вода, вака до разговор од анкетата со граѓаните, од она што се движиме, освен некои минорни. Да. Нема. Кисела вода важи за оние делови што се да кажеме за општина кај што се стварно се работи на терен. Што да кажеме, оние дел што е малце порурален. Така. Покрај Маркова река, патот према Студеничани. Тука има некои мали патеки, некои недоволно осветлени улици, недоволно асфалтирани. И сите тие што се прекршителен закон го користат тој момент навечер, тука нема како да ви кажам осветлување, нема луѓе, меѓутоа генерално во урбаниот дел, меѓутоа и таму се фатали некои луѓе. Така. И тоа политичка контрола. Но тоа не значи дека се граѓани, може да се од друга општина дојдени, зашто мислам дека тука може да го фрлат без да бидат санкционирани, што никој не ги познава. Мале број на инспекции, да кажеме, огромна територија сме. Имало и има диви депонии, меѓутоа јас сум задоволен што тој е драстично намален. Може да ги наброи само на прсти. Ако се сетиме на времето само една релативно голема депонија која што беше на патот према Тефрич, сега нема. Тоа беше депонија со години. Со години и тоа веќе го нема. И тоа луѓето го правеа мештаните. И тоа веќе го нема. Ете како може законот да се почитува. Нема депонија на последна 24-ка, сега таму. Нема таму, сега е таму одличен убав. Во наслова 11 октомври имаше депонија. Многу реквизити за деца. Јас што живеам тука покрај Трим пат. Еве јас на пример сум калдил луѓе мои соседи, кои што сум ги затегнал како. Каква е реакцијата нивна? Многу непријатна. И више они те забразиле за цел живот. Меѓутоа јас. Но законот е тој. Да. Они знаеле вие што работите, знаеле кои се санкциите. И никош не сум каз директор, сум рекол тргнете го ѓубрето, комшии сме, соседи мои сте. Не го тргаме вака, онака, ако не го тргате, има казнена одредба. Ќе го казниме, ќе го собереме ние, знаеш тоа. Тоа е во делот према границата со општина Аеродром. Да, Трим патека што вика. Трим патека покрај новиот парк на Шахот. Сега има таму парк и нема диви депонии, али многу луѓе сме фатиле, пак ќе ви кажам. Тоа е голем простор кој се очисти, се среди за и во интерес на граѓаните. И кај градинари имаше дива депонија и таму нема сега. Али вршиме контроли. Значи инспектор треба да биде цело време на терен. Не може да биде инспектор од 11 до 12 сат у канцеларија. Тоа е несвојствено да биде инспектор. Инспектор доаѓа во 8, пие кафе до 9, од 9 до 2 на терен. Тоа е тоа. Толку е муабетот. И сум за тоа да има втори и трети смени, оти верувајте. А самата работа
го наметнува да има авторитетни смени. Динамиката на работа, на фрлање ѓубре, на горење. Значи вие ако добро верував, од 8 до 9 се прават извештаи, се припрема и делегување на терен, на 9 до крај на работното време сте на терен. И тука исто така имаме соработки со Министерството за внатрешни работи. И тие од закон не го спредуваат, само они се пофлексибилни малце, побројни, помобилни. Секој прекршители на закон, фрлање на ѓубре, палење на гуми, на улје, може и они да го санкционираат по закон. Така. И апел до граѓаните доколку некој видат, сега сите викаат, да некој дошол, бе, ти фрлил ѓубре пред куќа. Види регистрација. Така, јавен интерес, води се интерес. Развивање на совеста, на оно што нарекува и свесност за јавниот интерес. Јас викам, не се расправете, видите регистрација на каулата, камионот, тракторот, дојдете инспекција, вие сте завршили работата. Да прашам, спомнавте дека ете сте имале некои, ајде ги наречеме, не толку пожелни реакции од блиски соседи ваши. Така но Кисела вода е голема општина. Огромна е. По прошина. Дали имате некакви други проблеми кои што се воно на што нарекува меѓусоседски недоразбирања? Дали имате закани, дали имате притисоци? Притисоци го реков, имало и кима. Дали од видните луѓе, дали од споредни луѓе, дали од трети лица, дали индиректно преку некој трет Војко, Чичко, Стрико имало, меѓутоа јас ви реков, јас можам да толерирам, да разговарам со луѓето, додека не почнам постапка. Почнам ли постапка, нема назад. А во однос на меѓукопштински односи има доста препирки, не знам, овој направи ова, овој направи она. Тие се за мене барални работи, мислам. Со комши мора да се живее. Гранката ми одишла во оваа страна. Посериозни, да речеме, закани кои што барати можеби има впорани вербални институционална разврска. Да кажеме малку е физички нападнат, збориме, меѓутоа се помина во најдобар ред. Тој што го направи тоа си сноси одговорност и доби судска пресуда. Тука тоа се случи 2016 година. Искрено да ви кажам, таа гарнитура не ме подржа мене. Јас работев по закон, сакам малку, меѓутоа јас реков ќе одам до крај. Си полтато обвинителство, си полто исуство и правдата беше бавна, меѓутоа беше институционален системот мора да се работи. Овој пат ја заврши работата, јас тешко да ќе ме нападна физички, можеби се каеше, свати дека не сум виновен. Немав последици, фала му на Господ. Меѓутоа си ја терав постапката до крај преку јавно обвинителство, преку кривичен суд и постапката ја добив, се заврши моја корист. Се изгубија 3 години, меѓутоа пак ќе ви кажам, тука не беа задоволен од таа гарнитура што беше од 2013 до 2027 година во општина Кисела Вода, едноставно не застана зад мене. Преходната зборен период 2013 да. Так. Јас бев многу рачаран од нивниот настап, нивниот принцип, дури ми рекоа да повлечем пријава, просто бев џашен како може градоначалник и председател на совет да ти кажат, повлечи ја пријавата. А ти си бил за време нападнат. Јас сите институции што беа можни и меѓународни и ги алармирав за овој несакан случај што ми се дече, не по моја вина, меѓутоа беа алармирани. Аз ја бркав постапката преку Министерството за внатрешни работи. Си дадоа луѓето дојде да искочи на терен, вида дека нападнат, се обратија до обвинителство и таму бев на разговор. Обвинителство поднесе кривичен акт против тој што ме нападна лицето и се заврши моја корист. Меѓутоа пак ќе кажам, не би значи тие имеа ништо финански средства, тука се работи за углед на човекот авторитетот. Да, тоа е тоа. Има легислативата. Да. Се вика напад на службено лице. Колку сте вие заштитени по таа легислатива законска? Не сме многу да ви кажам. Излегуваме на терен. Тоа е. Све зависи. Како народ денеска е многу нервозен, многу револтиран. Мора да балансира. Се работам 16 години, работам оваа работа. Мора да се балансира некако. Па ако гледаш дека е нервозен, ќе му оставиш покана доека тебе во канцеларија. Малце се спушти малце. Ако гледаш дека е нервозен, си одиш, му даваш покана по пошта, па да дојде кај тебе. Тој момент мора да се запази. Значи народ стварно е живееме во некои тешки времења, народот е многу нервозен, револтиран. Склон да пријавува инспекции. Има некои пријави што не се оправдани, меѓутоа можеш да му објасниш дека тоа што го пријавува он нема законска подлога да може да постапи инспектор. Он не верува во тоа, сака ти да постапиш и му кажуваш не можеш да постапиш. Друг некој е надлежен и така доаѓа до некој не сака да работи, меѓутоа 16 години ја работам ваа работа и многу е битно да сакаш тоа што го работиш. Ако не го сакаш тоа што го работиш, нема да има успех. Добро, еве за овие 16 години, дали некој што размислувале што ми требаше ова да го прифатам? Може би на почетокот, меѓутоа сега после 16 години да ви кажам повторно да би избрал оваа работа. Инспектор сепак е прво треба да имаш, значи не, видите, инспектор секој може да биде, меѓутоа битно е да имаш авторитет во оној дел кај што живееш. Да уживаш авторитет кај граѓањот во местото кај што живееш. И самата твоја појава
да внесе малце здраво почит кај луѓето. Не страв, здраво почит. Да, го знаеме инспекторот, коректен бил, нема да го правиме тоа. Така се ствара еден углед. Јас имам многу, створив со оваа моја работа, многу пријателства створив. Добро, тоа И проблемот се реши, некогаш сум казнил и пак ми станаа пријатели. но тоа Многу е битен пристапот, верувајте. подразбира Така. да познавате теориската Така. материјата теориски да се покрие, но и на терен практично, во практичната работа, да знаете како со луѓе Кои се луѓе. И мора да ви кажам, да, тоа е многу битно кога да се постапува со луѓе, али инспекторот има кодекс на однесување. Како треба да се однесува, како треба да постапува. У секоја можна ситуација постои кодекс на однесување на инспекторите. И тој кодекс мора да се применува. Добро, привршуваме со разговорот, туку ве прашаат, пошто не говориме за дека функционирањето на институциите на системот, тоа е извршна, законодавна или судска власт, или на локално ниво, значи пак е тоа некоја извршна власт, само не на централно, туку на локално ниво. И тие институции на системот мора да работат, да делуваат, за да може тој столб кој што е еден од столбовите на кој почива државата, да функционира. Доколку ве прашаат или побараат совет, дали се тоа одредени председавач на совет или градоначелник или можеби членови на советот, што може да се подобри? Што вие би им сугерирале, ај така да кажам? Кога ќе побара, видите, значи, многу добро бие прашањето. Има разлика од тоа дали ќе побараат совет. Добро. Совет ако побараат градоначелник персонал совет, јас ќе им го дадам. Било кој секретар им побара совет. Меѓутоа да ти кажат прави го тоа или прави го тоа како знаеш и умееш, а така не. Значи Закон мора да се почитува. Да. Пак ви кажам, секој се знае, иди казни го овој, направи го ова, види го. Не. Јас примам од секој наредба. Председател на совет, градоначелник секретар, како пријава. Одам на терен и дури таму јас ја гледам правата фактичка состојба. Каква е, дали треба да постапам, дали не. Дали треба да поминам или да казнам. А оди тако прави го, тоа кај мене не поминува. Добро. А да, секој може да реагира, секој граѓанин. И градоначелник може да ја пријава, секретар, председател на совет, шеф на кабинет. И толку е нивното. Понатака јас одам, ја водам цела постапка. Тоа да се знаат сите. А совет ако побарне кај мене ќе го добие. Тоа е дел од мојата работа, со работа со институции, со советот на општина, на град Скопје, на општина Ѓорче Петров, давам совети. Во интерес на граѓаните. Како да се подобри ситуацијата во однос на хигиената. Така. А вршење на притисок, тоа кај мене не поминува. Јасно. Сега за сега, понатака ќе видиме. Споменавме казнената политика, сега тука само че мало она што се нарекува на дополнување би кажал. Да. Добро е што од 1 јануари конечно профункционира оној систем за следење и контрола во сообраќајот, значи Smart City, што го најавува најмалку 2 градоначалника и конечно актуелниот градоначалник, два министри за внатрешни работи и конечно актуелниот министар за внатрешни работи го спроведе во пракса. Она што е казнена политика, дали мислите дека треба да се подеси кон погоригорозни казни? Ова го велам од искуство што имаме случај пред да се донесе во пракса овој Smart City систем кој што функционира во Скопје, но функционира чинам и во Куманово, Тетово, но еве да се држиме за град Скопје. Имаше ситуација тотален хаос во сообраќајот. Непочитување на дупли пуни линии, непочитување на пешачки премин за пешаците, разговарање на телефон додека возат. Дали сметате дека и ова беше само еден пример во делот на она што нарекувам нефункционирање на сообраќајот. Гледате, вие секој ден има порека сообраќајка. Се е јасно понатаму. Но генерално за казнената политика, дали е тоа во сообраќај или во урбанизмот или во комуналните работи, дали сметате дека заоштрување на казнената политика, генерално заоштрување на оваа казнена политика може да придонесе за намалување на
Во однос на она што работам ја за комуналните работи, екологија, животна средина, јавна чистота, казните се буквално смешни. Да фрли некој градежен шут, има случаи буквално, ти му викаш не фрлај ке те казнам. Од 40 до 100 евра се види, 150. Па вика ќе изфрлам цела куќа, казниме ти 150 евра, ќе платам упола, ќе платам 75 евра. Смешно е буквално. За фрлање на кревети, маси, столици 40 евра. За оставање на отпадни води на улица 40 евра. Мислам, тоа е смешно, тоа е банално. Се тоа вика 40, он се смее. Ја ќе фрлам уште вика отпадна вода, казниме вика. Значи, тоа е тоа. А ти како инспектор се осеќаш малку употребна ситуација. Значи, заострување на казнената политика подитно треба да биде. Посебно за јавната чистота. Горење, палење на гуми, фрлање на граден шут, 40 евра. Тоа е. Излегува со прљави тркала 40 евра. А сега тука јас најмногу удрам акцент на градилиште. Излегува камионот со прљави тркала. Не може да дадеш 40-50 евра казна. Цела улица напред лом, не се гледа асфалтот од калта. И би апелирал сите, значи, знаете што е проблемот? Носат закони правниците, а уопште не консултираат инспектори, правници, инспектори, екологисти, комунални работници, шумарски инженери, таа наша афела што работиме, инспектори за екологија и комунални инспектори, никој не консултира. Добиеме само ние готови закони. Неправилности, даваме апели, даваме сугестии, даваме забелешки и они го прават закон како ниф им е интересен. Како они мислат да го направат. Апел до сите и пратеници, народни избраници, кога се прават закони од комуналната сфера, закон од комунални дејности, закон за јавна чистота, закон за екологија, закон за отпад, закон за парајмани услуги, мора да ги консултира инспекторите. Мора да ја консултира таа афела, тоа здружение, ние имаме здружение комунални инспектори. Значи, има таму луѓе по 20-30 години се инспектори. Ако нивото мислење не го испочитуваш или барем да го чуеш од законот, фајде, нема да имаш. Ќе направи закон да биде тотално неприменлив. Само да биде како на хартија важечки. А во пракса ќе биде смешен. Не само што ќе биде неупотреблив, но ќе биде и смешен. Так. 40 евра фрлил градежен шут, цела куќа испофрлил, цел подрум го изфрлил на улицата и 40 евра казнуваш. До 100 евра, 150 максимум. Значи се залагате за заоштрување на казната. И мора да му дадеш опција, ако сака да плати упола, и он вика упола со 25 евра, а одма ќе платам вика. Па мене вика камионче да ми дојде, ќе ми земе 100 евра вика. Се смешно делуваат, ти доаѓаш во некоја ситуација подценета, малку те деградира тој однос, меѓутоа тоа е, не можеш да го кажеш поише. Јасно. Господине Само Антонио, овие се одлични. И се оди кон тоа да има комунална полиција, како тоа ќе се изведе, јас сум малку скептичен за таа работа. Да речеме Белград функционира со комунална милиција. Така е, меѓутоа кај нас тука, значи не само да се дојде закон. Ќе го направат правниците. Дали ќе биде применлив? Па многу се тие битни подзаконски акти, правилници. Тие би биле наредби. Комуналната милиција би била под градот Скопје. Така треба. И јас сум за тоа, ако се прави комунална полиција, исклучива да биде надležност град Скопје. Дали ќе бидат превземени инспектори, дали ќе бидат превземени редари, или ќе биде нова служба, таму треба да се ракува со оружје. Колку што знам и у Будва има, и у Белград имаат луѓето оружје. Тоа треба да се обучат инспекторите, ако сака да ги преземат дел од нив. Или сосема нови да има вработени од таа комунална полиција. Не знам како ќе биде тоа, малку сум скептик за таа работа, меѓутоа треба. Се сложувам. Полицијата и она нас ни помага, ми тоа не е премногу работа со криминал. Министерството за внатрешни работи си има дел што се нарекува Биро за јавна безбедност и други сегменти и тоа е си функционира според закон за внатрешни работи. Но со еден нов закон што ќе се опфати градот Скопје, значи закон кој што ќе ги дефинира надлежностите на таа комунална милиција, може градот да добие едно поинакво руло. Имаше предлог на закон, јас сум го читал фрагменти од тој закон времето на Шилегов, не го донесува. Ако тој закон го донесе, успех нема да има. Ви кажам. Додека не се тој закон помине низ, не знам, низ повеќе филтри, со семинари, со работилници, со сугестии, со забелешки од нас како инспектори, ваков како што го видов законот 2017-18 година, тој ќе биде само хартија на мртво слово. Да. Затоа ако да се носи нов закон за комунална полиција и да бидат вклучени сите можни структури од полиција, инспекција, секој да даде свое мислење, свое видување врз база на искуството што го има врз база на своите работни обврски цели и све што поминало овие 15-20 години. Неговото мислење мора да биде меродавно. На некој правник што го направил таму, секоја чест на правниците, меѓутоа прави закон за комунална полиција, ако не ги прашаш полицајците за мислење,
началниците, инспекторите, раководителите на сектори на оделенија. Не се направил ништо. Добро, комунална милиција функционира во други градови. Така е, во база на закон. Белград кој што има Да. меѓу 1.700.000 и 2,5 милиони, зависно со која територија во кои рамки го гледате како површина Белград и популација, и функционира таа комунална И во Будва милиција. сум го видел, тоа функционира. Ете така. Господине Антонио Танески, ви благодарам за ова ваше исцрпно излагање. Секогаш сте добродојдени на нашата интернет Мило ми е баш. М телевизија и се надевам дека надлежните ги слушаат овие ваши совети како да се подобрат нештата во нашиот град. Ви благодарам за поканата, се стремиме да ги подобриме условите. Апел до сите инспектори, комунални, еколошки, да работат по закон без никакви ургенции, без никакви влијанија, само така може да се постигне успех. Почетни влијанија, почетни мешања од разни структури, предметот нема да биде решен на оној начин како што заслужува да биде решен. Тоа е тоа. Ви благодарам. Уште Хвала. еднаш.